Кичево до средината на 2015 година треба да добие нова современа болница. Министерот за здравство, информирајќи дека денеска е распишан тендерот за реконструкција на Кичевската болница, го презентираше проектот за новиот објект. Тодоров вели дека очекува новата болница, чија изградба ќе чини 200 милиони денари, да почне да се гради во март годинава. Според проектот, новиот објект, што ќе се простира на 7000 квадратни метри, ќе содржи пет одделенија од секундарната здравствена заштита, 10 специјалистички и четири дневни болници. Болницата ќе го има следниот состав, и тоа: болнички одделенија за анестезија со реанимација и интензивно лекување, хируршки болести со урологија, педијатрија, гинекологија, акушерство, интерни болести. Специјалистичко-консултативните служби ќе опфаќаат лабораториска дејност, медицинска биохемија, радиолошко-дијагностичка дејност, ортопедија и травма, психијатрија, неврологија, очни болести, оториноларингологија, дерматовенерологија, инфективни болести и болничка аптека. Дневните болници, хирургија, педијатрија, гинекологија, акушерство, интерни болести и ургентен центар. Тодоров најави и нови вработувања во Кичевската болница со цел да им се обезбеди најдобра здравствена заштита и на жителите во тој регион. Старата зграда во која сега се лекуваат Кичевчани и жителите на околните места е стара повеќе децении и е многу оштетена.